Ке може да ни ја дефинирате програмата која што водите, за кого е наменета и со која цел е всушност, какви кадри да се продуцираат? Едукацијската школа, која што е интерна едукација во клиниката Жан Митрев, е наменета за лиценцирани медицински сестри со или без работно искуство. Значи, работното искуство не е приоритет за оваа школа. Единствено би рекла, амбицијата и желбата за работење во ваква установа е доволна за да може да се вклучат во оваа едукацијска школа. Значи, искуството ќе го добијат тука, практичната настава ќе ја добијат, исто и теоретската, ќе ја добијат целата подршка од тимот што им треба. Како причина за да се постане оваа школа, за да почнеме да работиме на овој начин, е тоа што моменталната едукација на медицински сестри во здравствениот образовен систем е недоволна да ги задоволи нашите стандарди. Едукатори се сестри кои што имаат долгогодишно искуство во нашата клиника и да речам дека се експерти во својата област. Јас сум Стефани Стоповска, дојдена сум преку едукацијната школа во клиника Жан Митрев. Сметам дека преку оваа едукацијна школа можеме многу да го подобриме нашето знаење, преку практични вежби, теоретската настава, многу е поразлична за разлика од другите клиники. Сметам дека целиот персонал ни овозможи да бидеме многу подобри и се надевам дека и се повеќе и повеќе ќе се усовршуваме со нашето знаење. Значи, едукаторите даваат максимално си од себе за да не научат, да ни покажат и практично вежби и теоретскиот дел. Негата е основна работна задача на сестрите. Така да највеќе се обрнува внимание на негата, меѓутоа во секој случај не изостанува и оној теоретски дел, кој што е специфичен за нашата установа, а учесниците го немаат добиено во регуларното образование. И ние сме тие кои што ќе добиеме дел од тимот, но персонал кој што ќе биде подготвен и ќе имаме сигурност дека пациентите ќе бидат задоволни од таа нега.